Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ сака да се произнесе по однос на расправата и одложувањето на донесување на решение од страна на Уставниот суд по иницијативата на истакнатиот член на СДСМ, господинот Мирослав Грчев. ВМРО-ДПМНЕ констатира дека денес се случува за прв пат еден уставен судија да даде јавно признание дека Уставниот суд е под политички притисок. Уставниот суд е под притисок да носи политички одлуки, а не правни. Таквиот вид на одлуки по правило се во корист на една политичка опозициона партија. Во овој случај треба да се потенцира фактот дека притисокот врз Уставниот суд се случува уште пред почетокот на расправата по однос на овој предмет. Сакаме да ја цитираме изјавата на господинот Зоран Сулејманов, кој вели, цитирам: „Овде имаме предмет кој за жал не е правен предмет, туку политички, кој што ние треба да го решиме, наводно во интерес на правото, а треба да биде во интерес на нечија политичка определба.“ Затворен цитат. Ја уважуваме храброста на уставниот судија кој на денешен ден го соопшти ова. Ова е сериозна работа, некој врши политички притисок врз судиите. Ги прашуваме сите уставни судии дали се подготвени да излезат и јавно да кажат кој е тој кој врши политички притисок врз нив. Кои одлуки досега се донесени поради политички притисок? Дали постои доза на каење кај сите судии на Уставниот суд затоа што со подлегнување на овој политички притисок придонеле да се закочат многубројни реформи од интерес на граѓаните? А во исто време ги повикуваме колегите од СДСМ јавно да кажат на каков начин го прават притисокот врз Уставниот суд. Ви благодарам.